Укажавме на проблемот со нефункционирањето на пазарот на медиуми, особено од аспект на доминацијата на владата како најголем огласувач, состојба која што трае подолго време и не се менува, напротив, се влошува и ја доведува во прашање одржливоста на тие малку медиуми што останаа и критички и професионално ја опсервираат работата на власта и на институциите. Притоа укажавме на тоа дека премногу време се губи во дискусии околу формите и процедурите, поврзани со законите, подзаконски акти и такви работи, додека во основа многу малку се обрнува внимание во таквите дискусии на севкупната атмосфера и условите во кои што денес еден новинар во Македонија кој што сака професионално да си изврши својата работа, може да го прави тоа, а тоа не се прави со закони. Укажавме на севкупната лоша атмосфера која што се случува и на отсуството на минимум некаков позитивен знак за придвижување на работите во некоја позитивна насока. Го истакнавме фактот што основањето на Советот за етика во медиумите може би е една од единствените позитивни работи кои што се случија изминатата година и потребата во тоа здружение да се вклучат сите медиуми кои што сакаат да ја остваруваат својата улога и мисија на медиум кој што по стандарди ќе известува за тоа што му е работа, а тоа е да се грижи за јавниот интерес.